Мора да се граѓаните свесни што треба да се прави, што не треба да се прави, како самите ќе придонесат да и понатаму епидемијата спласнува, односно бројките се намалуваат. Храмовите се отворени, верски, и џамиите и црквите. И сега секојдневно ако има било какви служби и така натаму, луѓето кои што не се придржуваат до превентивните мерки или не водат сметка за заштита на собственото здравје, се изложени на ризик. Не може секогаш да владата каже и да бираме помеѓу тешки рестрикции или целосно отворење или нешто помеѓу, а граѓаните да не се вклучат самите со своите постапки и со собствената одговорност. И тоа е суштината.